Добар ден, Борчо, од пред владата, каде тука беше блокирано до пред еден час од протестот под мотото ултиматум не благодарам, а во овие моменти, како што можете да забележите и од објективот на Канал 5, повеќе ова булеварот Илинденска не е блокирано. Само пояснување да дадам, иако блокадата беше најавена од 13 до 14 часот, сепак овој потек од Илинденска и натаму е останува блокирана, затоа што тука се поставени шатори кои се седми ден поставени и затоа токму ова крстосница од Илинденска е останува и натаму блокирана, се додека траат протестите под мотото ултиматум не благодарам. Инаку тука меѓу насобраните имаше приврзаници од ВМРО, ДПМН и од Левица, зашто го велам ова, затоа што беа присутни двајцата лидери на двете политички партии, Христијан Мицкоски и Димитар Апасиев. Изјава за медиумите даде Драган Ковачки, кој е пратеник од ВМРО, ДПМН и член на извршен комитет на оваа партија, кој во изјавата за медиумите рече дека и порача на владата да не го прифаќа францускиот предлог. Да чуеме повеќе од него што вели тој. Денеска почнуваме со блокади на неколку места низ Република Македонија. Народот јасно го повикува, ја повикува владата и државното раководство да каже не на ултиматумот, да не се обидува преку обиди во парламентот да протурка нешто, каде што имаат гласачка машинерија од група на пратеници, за кои што знаеме дека ќе гласаат во склад со нивните барања. Власта е одговорна пред овој народ, власта не смее да ги распродава националните македонски интереси, туку е должна истите да ги брани. Така да, граѓаните се незадоволни со тоа што намаса е францускиот предлог, вела тој е штетен за државата, но за јазикот и идентитетот. Што вела друго да чуем? Се си мислам дека бугарите напишале, французиве препишале и нас ни го презентираат, односно ни го пуштаат. Е сега таа платформа која што нели е многу тајна, таа треба да се провери, да се види што е работава. Значи не можам да дозволам да ни некој друг да ни пише во историја. Чиј имање продава тој? На татко му имањето го продава. А тоа е на вие луѓе овде каве. Што мисле тој? Како не мисле? Што ќе бидам ја овде? Клошар? Така ли? Франција секој пат била предавник, Европа била секој пат предавник. И нема се да бараме среќа, нема да бараме. Така, вечерва нема да ги има протестите кои беа најавувани или во 19 часот, тие ќе мируваат утре поради муслиманскиот празник Курбан Байрам, а ќе продолжат од недела. Инаку денеска блокада имаше и на други локации, како што се магистралните патишта Велеш Штип, Струмица Радовиш, како и Плетвар Прилеп. Меѓутоа, од Министерството за внатрешни работи им појаснија до организаторот на овие блокади низ Македонија, ВМРО ДПМН, дека не е закон да се блокираат автопати. Повеќе детали за ова имаме во вистите во 18. Борче?